девојчка треба да бидем убава поред се, па после да има глас. Истото сакав да го Истото сакаш да го кажеш? Браво. Е, Неверојатно, како се ама и ти се. Опи вели да. Боканишки чевчанка на кафе, знаеш што вика? Неќу кафе, пијана су какао. Ја те пјесмом зовем. Заводник. Папучар со сребрени зраци. Да. Ово е со златни. Е, сега јас си заминувам. Сега, не, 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 Е, сега јас си заминувам. Сега јас си заминувам. И тебе те остава. Во овој блок ќе се потсетиме на Охрид и Кавадарци, или што би рекла Ивана, шефе палипентата. На Денис Мурат, на пример. А, знам зашто го памтиш ти него. По гласот, нормално. Дали ти го паметиш, Sorry, I can call you, I'm kinda busy, kinda busy. Мистер Гага! Хаха, потоа ќе го видиме најдобриот пејач во Кавадарци и Неготино и пошироко. Но пред него уште едно изненадување. Кажи ми. Добро изненадување. Не ти кажувам, ќе видиш. А, ми текна. Не! Останете па ќе видите. Стартуваме. Здраво. Како си, како се чувствуваш пред да влезеш внатре пред жири? Супер расположен. Возбуден си? Ај да, возбуден, мало има адреналин и трема и Така те гледам, во те боичка си фатил, шо од сонце, шо од трема. Сакаше да каже, црвен си во обравчињата. Меѓу 10-те збора со кои се опишал Денис стои: млад, паметен, убав. Девојки, се согласувате? Денис, ај те молам, соблечи ја маицата за атар на Дада Калиопе. Јас сум Денис Мурат, доаѓам од Охрид, имам 23 години. Рибарот Климе, добар си? Зашто живеам тука или? Да, сум. Не те праша тоа, бе, не, не. Зашо? Аха. Аха. Има, има. If I can do it, I believe I can fly. I believe I can touch the sky. I think about it every night and day. I spread my wings and fly away. I believe I can soar. Стоп! И јас исто порано, кога ќе опрем 7, мислев дека I can touch the sky. I can fly. Браво. Ај да слушнеме нешто наше македонско, може ли? На 223 305, те чекам, драга, јави се. На 223 305, побарај ме. На 223 305, те чека еден све на свет. На 223 305, Стоп. побарај ме. Океј. Разочаран си? Ме примија. А, глумец. Сакаше да ја исплаши Ивана дека веќе нема да го види. Еве уште еднаш, за оние кои што уште се прашуваат дали на вистина се соблече. А можевме повеќе да имаме сега. Но среќата ко сон ни бега. Како во сук солзи печат, нека течат, нека течат. Лесно душо ти ме даде. За подобро ти не си знаел. И кога ја љубеше мене, ме губеше, ти ме изгуби. 13-ката можеби ќе биде среќна за нашиот 13-ти кандидат. Никаде не работам, работев во радио и уште работам. Игор, многу, многу сум сакал од секогаш кога човек ќе ти објасни све во два збора. И јас, и он ти објаснува и ти пак ништо не разбираш. Колку време се занимаваш со пеење? Последниве месеци почнав да пеам, активно почнав да пеам и така да. Е, па, малку време е тоа. Your hair is dancing on the wind, your eyes are burning up my skin, and then so happy when I see that you are smiling back at me. That's it. Тоа е тоа. Тоа е тоа. Дарко и се восхитува на Лејди Гага и мерак му е да ни испее песна од неа. Слушаш Лејди Гага и можеш да ни испееш нешто од Лејди Гага? Hello, hello, baby, you call, I can hear a thing. Каков говор на тело. I got no service in the club, you say, say. What, what, what did you say? Oh, you breaking up for me. Sorry, I cannot hear you, I'm kinda busy. Kinda busy, kinda busy. Sorry, I cannot hear you, I'm kinda busy. Оваа песна беше од Леди Гага? Леди Баба. Леди Гага. Леди Џабе. Дарко вети дека ќе испееш најдобро и јас го исполни ли тоа? Помина, помина. Браво, супер. Браво, Дарко. Супер, сега Струга среќна. Сега цела Струга нека се пази се. Имаме нов музички идол. Кој е новиот музички идол? Па се разбира дека сум. Дарко, а да ни кажеше порано, ние го баравме идолот уште во девет градови. Джиджи има цел во животот да стане пејач, а мотото му е да стане ѕвезда. На право место си дошол, момче. Саиди, Саиди! Мухамед Осман, од Охрид, имам 17 години. Јасно сонце. Никогаш не сум имал многу да ти дадам, никогаш. Само љубов како дете искрена, но не ти беше доволна. Туѓа си, веќе немам право да те имам, туѓа си. Колку години те чекав преку пат, за да те сретнам некогаш. Джиджи е две во едно, игра и пее. Значи, помина. Помина. Гледаш дека сум ти среќа? Гледам. И затоа сакаме да го видиме во Скопје. What you say, hit the road, Jack. Don't you come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack. Don't you come back no more. Just keep coming around. Hey, what do you want from me? What do you want from me? What do you want from me? Во свој стил влезе Ели. Не навела кој е нејзиниот идол. Можеби Шварценегер? It was someone else's identity. Why do I need to prove myself? And who is the judge of my sanity? Roll me through my old emotions, find a feeling so misery. I beg with my soul to get back the truth, where I'll be face reality. Life is a book and you gotta read it. Life is a story and you gotta tell it. Life is a song and you gotta sing it. You got to know how to live it. Ели се бореше со тремата како со Терминатор. Не. А може уште еднаш? Јас ти предлагам вака, да дојдеш во друг град. Може? На крај, Терминаторот победи. Не може сега уште еднаш? Повели, излези, отстапи му место на друг, се гледаме во друг град. Но Ели не се предава. Излезе како што влезе, мирно и тивко, но како да сакаше да каже: "I'll be back." Разочарана си, не се представи добро? Која песна пееш? Не пеем, ме боли грлото. Грлото те боли, не можеш да пееш? Да, не, па да. Ели веднаш тргна, за да стигне на време во вториот град. А сега го прекинуваме идолот. Следува мини концерт. A little less conversation, a little more action. Уште од најрана возраст ние во нашето маало, во улицата, значи, имавме спремано некои мали приредби, каде што јас бев главен организатор. Дека без тебе не можам, има нешто. Потоа заминав, значи, на одмор во одмаралиште Михајлово, таму имаше натпревар за пеење, таму ја земав првата награда. Разбирливо, ако си пеел вака. Kana kana düşünür yar, o, o, o. Потоа најуспешен настап ми беше на Лора, тоа беше оваа година, кај што ја испеав многу убаво од Желјко Симовиќ, „Дрска жено“. Браво бе, момче, прав космополит си. Михтески клеске хо дина супо. И да станам една многу позната ѕвезда со која што ќе се гордеат сите. Затоа Младен е еден и единствен. Што направивме? Па, примен сум, тоа не мораше, јас мислам, ни примен сум, тоа не мораше, јас мислам, ни не мислев, мислам, многу убаво испеав и испеав песен на над седум јазици. Ова е лекција за самодоверба. And through it all, she offers me protection. Секогаш знаел да опушти девојче. Шеќер во крв. Смири се. Ама. Е, шо го тај му снима? Добро дојде, како си ми, добар ли си, како се чувствуваш, дали е све во ред, да не паднеш во несвест? Не, све е во ред, добро. Запалићу пола зграда. Одеш ли из Новог Сада? Life is the book and you are the limit. Не, доста те молам, доста. Ќе го видиме и тоа, но пред тоа ја имаш честа да ја најавиш. Тадам! Тања од Дабиле, струмичко. Ја обожавам. Јас ја обожавам. Не, јас ја обожавам, ми пееше. Добро, и тебе ти пееше, бе, јас ја обожавам. Ќе ти попуштам, туку бев таму и кога сестрата го предаде братот. А, го гледав тоа, кога Сани стана популарна без да се појави на телевизија. Ќе го видиме сето тоа, а потоа и тебе во друштво на фолкерите на Идолу. Признавам, јас пред Олга и пред себе живеам само кога сум со тебе. Би требало пред се да немаш страм, да си отворена, да правиш добра журка, как пред се пак убава да си, да си привлечна спрема народот и тоа. А да знаеш да пееш не мора. She loves me, maybe you understand why I feel this playable and what do you do if you get all messy? Habum, urai, can be what she sends when she says she love me. And you got your reason, and you got your life. Браво! 15 години имаш. Јасно ти е дека си надвор од правилата, Еми, не? Сега ќе полнам 16, за малку време, как така? О, па ти си дошла да се расправаш со нас? Па како? Па браво. Па Дабиле, бе, Дабиле, нема зезање. Во која школа учиш? Хемиско, за лабораторија да работиш. Не ми е по кеф, ама. Ако ги измеша епруветите, ќе ѝ простиме на убавината. Дома сите сте убави вакви? Јас сум најубава. Значи, што ќе ни отпееш? Песната га испеа Боби Андонов, ама не знам од кој е. Вчера терах на интернет, од YouTube, ама не пише од кој е. Само пише песната If You Could Only See се вика песната. Сега ќе слушнеме, не знам која песна. If you could only see the way she loves me, maybe you'll understand why I feel this playable and what I do. If you could only see the way she loves me, maybe you'd understand. When she says she love me, and you got your reason, and you got your life. Што застана? Да пеем уште? Никој не ти кажа стоп. Ајде да чуеме нешто друго, малку поинаку од ова. Признавам, јас пред Олга и пред себе живеам само кога сум со тебе, без тебе се посилувам. И после пак музиката и пак почнува исто. Може ли уште една песна англиска? Странско, ја таа само знам, друго не знам. Преги пеах ти да ме слушаш. Аха. Е па надвор за надвор, овде за овде. Ма многу ме измачите на мене. Па и нешто за по дома што си пееш домашно, нешто македонско наше. Ај, и ден денеско сонлива песна, ќе долета мирис на цреша. Зар не би сакале да ја видите и понатаму? The way she loves me, maybe you'll understand. Судбо ти невернице, што си судбо ме одвела в земја непозната. I wanna know, have you ever seen the rain? Види интересен податок овдека, дека заедно со брат ти настапувате на овој Идол. А кој ти е брат? Глигорчо Гошев, тој има 20 години. Можеш да ни кажеш како се вика девојка му, за да чисто онака да го имам во раце? Не може. Добро, еве, не мораш да ми кажеш која е девојката на брат ти, но не морам ни ја да гласам на крајов, кога ќе завршиш со своето пеење. Не гласам ни јас. Па сега, ако е толку тајно името на девојката на братот. Зар е важно? Еве, напиши ми овдека, ајде. Можеш да ми напишеш тука? Добро? Целта ги оправдува средствата. Аха. Кај вас дома често се кодошите меѓу себе? Не знам. Не, не, оти сестра ти нешто те издаде. Дека имаш дечко и дека се вика Сани. Има женска, има Сани. Знаеш да ни отпееш нешто од Сани? Ајде. Не можам од тебе да оздравам, се та љубов дур сум жив, на тебе ја потрошив. Светот мој, минус тебе во него. Остави ја и ти неа, брат. Она што ќе остане. Катастрофа си, брате. Но ќе ти дадам едно да, бидејќи се јави Сани пред емисија и рече: "Пуштете го детето, жално е." Епа, фала. Поздравија сестра ти. Ќе се видиме таму. Не се препознавам во некоја музичка звезда, но пријателите мислат дека пеам солидно. Катастрофа, катастрофа, катастрофа. Не знам, ова ќе биде крај на катастрофа. Малце сме скарани сега. Со таа што ми е девојка. Па се фатил некој друг. И сега инат ми прави. Не ме сака, не ме сака, има други девојчи. Со сила ништо не бе, нели така? Мене не ја пушта. Ама не со вака, со сила. И она ме начека до три шамари. И тупаниците. Оваа песна му посветувам на мојата симпатија, со што мислам дека ќе се познае кој е. И не можам да издржам, дојди ти или јас доаѓам. Со што ќе ни се представиш? Од Нонето. Врати се ти. Нонето. То, то. Ќе биде ли Ноне добитна комбинација за Елена? Далеку од се, од очите твои, се будам сама негде во овој студен град, без звезди и бои. А ти ми недостасуваш, улици празни, тебе те нема, зошто ме казни, зошто си замина? Нонето, џеб на Венера. Врати се ти, тоа ми треба, укради миг само за мене. Врати се ти, љубов. Стоп! Ова беше одлично. Дај една англиска. Баш штета што Ноне нема англиска песна. Како почињаше таа Титаник песната? Ако не пропадна од првата посвета, од оваа песна сигурно ќе потоне симпатијата на Елена. Кој си ти, Леонардо или ова? Не, бе, јас сум тоа. А ти си на бродот тоа. За среќа што го става. Крмата. Every night in my dreams. Every night in my dreams, I see you, I feel you. That is how I know you. Go on. For across the distance and spaces between us, and never lets go till go on. Near, far, wherever you are, and you're here in my heart will, my heart will go on and on. Мрачна и долга беше таа ноќ. Еве, сега гледам зошто потонал Титаник, брат. Ти си бил напред. Знаеш зошто Брус Вилис не игра во Титаник? Зашто ќе го спаси. Ќе го спаси. Дај ти нешто македонско, душо, да чуеме пак. А? Може народна? И малку на диштанс. Трета мајка и Ола Бајсе малку. Кукавица, nisam znala da si takva kukavica. Sa mnom spavaš, druge ljubiš, neznanica. Стоп, стоп, стоп. Што бе, не можеш да издржиш до крај на овие народњаци, бе, ти да Колега, што мислиш, знае, ја знае, на пример, од Тошева од Евровизија, како се викаше? Да, ја знам таа. Ангел си ти. Таа. Life is the book and you are the limit. Life is a story and you are the cover. Life is a story and you are the limit. You got to know how to live it. Прекрасна изведба. Шекспировски англиски, невидено нешто. Викторијански. Come on, rude boy, boy, kick it around. Come on, rude boy, boy, should make it now. Take it, take it, baby, baby. Take it, take it, love me, love me. А сега, Фолкер на Поп Идол. Не сум ја лоша личност, не пијам, не пушам, не правам лоши работи. Кога пеам, осеќам дека можам да пеам вака, на пример, да речем. Има некој друг фатила. Леле, ако знае, ќе ме уби. Фаќам ќе Ќе те вратиме дома со обезбедување. 17 години си фан на турбо фолк. Така ми кажа. Да. Така? Омилени пејачи се. Феба, Шако, Дадо, Асим Бајриќ, Фазлија, Звонко Демиров. На Фазлија ќе се задржиме. Дечкото е 300 на час, само треба да му ја погодиш темата. Здраво. Кој си ти? Јас сум Горан Ачаров од Велес. Шо книги имаш прочитано? Колку си висок? Дали си возел картинг? Прифатно работам со тетен. Бунари копаме. Шо било да се работи? Исто и јас, брате, исто. Цел живот. За цигари колку да имам. А нас не знаеш? Не, не. Да. А кои ти се омилени глумци, еве да речеме, актери? Тој Дарам Рачмафијанши шо е од Бандини и овој Антилјано, тие глумци ми се омилени и така. Абе, стари, зашо ми глумиш нешто популарен овдека? Шо ќе пееш? Запалит ћу пола града, одеш ли од мене сана, не дај да ми душа страда и не иди никада, запалит ћу пола зграда. Од први до четврти ќе ги запалам сите, а тие нагоре друга пола зграда, нека му ја мислат. Ба што е во врска сега овие модерни архитекти прават тие Запалит ћу пола скали за пожар. Кај си чул српски ти, брат? Не, може ли да погодам кој ти е омилен тебе? Кеба, ама да. Па Београѓани тако га зову сигурно. Кеба. Био сам са Ова кај нас мора да се титка, ако кажеш човеков. Кеба се вика човекот. Има една, како беше таа? Само П му фали. Докторке, нешто со докторке, имаше кеба. Не ме зовите докторе, нико ми помочи не може, у мои венама туга је, робот у души. И после вака пред остаје, и со некоја женска има тука, Таса Манчиќ. Сега веќе сигурно го обожувате. Признај. Многу убава песна е таа. Јас сум за. Брате, јас мислам дека ти треба да направиш една пауза. Запалиш цигара. И да научиш нешто добро од кеба. Не, не, мора да те видам јас уште еднаш. Да. Немаше никој строг, не беше така, убаво се понаша. Па ништо не ми рекоа, само ми рекоа да, и вика исто, не вика, помни да и толку. Они почнаа да се веселат, така пеа „Запалит ћу пола зграда“. Запалит ћу пола зграда. Шо стигна да се расшишаш? Не се расшишувај. Денеска шо да правам, ај ќе се расшишам, е. Многу без коса ќе останеш. Шо не се расшалка ко мене, гледаш ја колку се расшишах еден ден. Па добро, јас сум прилично згоден дечко. Ненад, имаш конкуренција во Дечково. Леле. Здраво. Здраво. Кој си ти? Филип Стојановски. Филип, врата дома имате? Да. Ја затварате? Да. Или јас треба да доаѓам на лето? Па ја мислам дека не ме било за пеење. Имам ја болја азбука од тебе. Уште пат. Ајмо сви. А, Б, В, М, Р, О, Д, П, М, Р, Е, С, Д, С, М, Д, С, Л, Д, П, Д, Н, Д, П. new fragrance for men. Те гледам вака и сѐ си мислам дека треба да се расшишаш. Се шишав сега скоро, не треба. Не, не си се расшишал доволно. Не, не, добро ми е, не треба. Ти што те спопаднало денеска? Мене ништо, туку Зајко Кокорајко го фатило жолта минута. А тоа беше оној дечкото што ми се пофали да ме као бил згоден тип. Аха, сакам да го видам тоа. Ајде, види го. Стефан, што е финтава со твојата фризура? Јас имам многу поубава фризура, ама А фризер ако не ти ја зезне фризурата, кој? Се расшишав пред една недела. Се расшиша ли, бе, дете, бе? Шо текна да се расшишаш? Не се расшишувај. Денеска шо да правам, ај ќе се расшишам, бе. Многу без коса ќе останеш. Шо не се расшал како мене? Гледаш ја колку се расшишах еден ден и после немам потреба више да се расшишувам. Чекај, ти сам ли се расшиша? Со секира да не се расшиша. Чекај, чекај, сам ли се расшиша? Зема секирата, так, так. Или те бркаат твоите со Тесла на брзина, па. Остави го, бе. Слушај што те питам. Сам ли се расшиша? Не, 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 сам не. А, е, сега ми е полесно. Ја другите, неговите со Тесла го бркале. Кај те стигнале, таму те фатиле. Ако тебе убаво, ако ти е со таа фризуричка, да си ја носеш. Признавам пред светот, ќе го минам векот, да те најдам ради нас. Ако сакаш да се видиме во другиот круг, молим да смениш фризура, брат. Љуби ме и буди ту, нек срце лума као да е први. Мој идол, значи, е Даниела Мартиновиќ, а таа е српска пејачка, ја обожавам премногу. И сигурно знаеш сѐ за неа, освен дека е Хрватица. Убав број имаш, да ти кажам, вака кога ќе сврлиме четворката. Абе, па, да, тоа е како од Кама Сутра? Нешто така, нешто сексуљаво беше, не знам што беше. Па добро, јас сум прилично згоден дечко. Ненад, имаш конкуренција во дечково. Леле, леле, ќе ја освои жири комисијава, гледам ја. Што пееш? Па за денеска шо избра или дали како професионално, да? Не, не, не. За вчера те пита. За денеска шо ни е гајле? Абе, за денеска, бе, друга. Па за денеска избрав текст од две наши етно песни. Како во времето на комунизмот, така? Драги другарки и другари, за вечерва ви избрав две песни. Со личе. Баш така. Добре дојдовте на бригадирската вечер, Македонски идол. Е, имам нешто како Зајко Кукурајко од Александар Сариевски. Ајде. Ми посвршил зајко ли на удовица, китка накитена, маза размазена, позната џимрика, светска испослица, море селска визитарка. И сега као трета строфа нешто. Ајде тогаш нешто англиско, говорно поднебје. Проби се на другата страна од The Doors. Проби се на другата страна од Doors. Од The Doors. Проби се на другата страна. Ајде да видиме ти како ќе се пробиеш на другата страна. Само пази да нема од другата страна ќе останеш у шахтата, другарче. You know the day destroys the night. Night divides the day. Try to run, try to hide. Break on through to the other side. Break on through to the other side. Break on through to the other side. Да испеам другата. Дај ние од тебе да чуеме нешто македонско, а? Ај да беше стрела песнава, да ја пуштам право кај тебе. Застрела ме, другарче. Ај да беше стрела Теслава. И во срце да те погоди. Ти, тарара, Да. Другарче, вие, штипјани, најмногу на светот сте откачени, а најмногу е Симеон од Рајската градина. Еј да беше стрела песнава. А, за судиите, да, судиите се така ведри малку шегобијци. АСК Кумановце. Ги паметите шегобијците од Куманово? А, авион. Б, балон. И, Ивана. Н, Нена. И, угаси светло, да се А чекај, пред да угасиме светло, да ги видиме ѕвездените мигови на Ивана од Куманово. Молам? Да, да, видете. Има тричлено жири кое што е доста лошо. Лошо. Да. Која? Може да се носи внатре или не? Јас не би ти препорачала. Леле. Чекај. Опа, чекај. Почнам да те соблекувам. Е? Ова изгледа многу изнамачен. Многу. И се смеат од тоа, не могу. Не ми се смее. Ајбе, не се смеј. Знам за се, ти не си крива. Што сега те немам. Што надолу гледам. Тешко е да љубиш па бегаш. Да сакаш, а немаш. И раце да креваш. Сонце не ме грее. Каде замина ти, од очиве тени? Врна стари спомени. Сонце не ме грее, сонце, каде си ти? Сам ме остави, небо ти ми затвори. Каде имаш направено графити? На полициска станица и кај болница имам. Значи ти си го разубавија станица, брат, да, малце такова. Чекај, чекај. Бое, шаренко. На мене не ми е јасно. Сега. А знаат они, те знаат кој си? Па затоа и си на слобода, бе, душа. Кажи ми мене, женски сакаш ли сега? Пред да идеш у затвор и какви женски сакаш? Секакви. А имаш некоја од тие секакви? Твоја да е баш? Па, едноставно, љубовта изумра тука каде што живееме во вакво општество. Немој така, па нели си ти момак од клан? Можеш да ја сакаш, но нема да ти ја возврати нејзината љубов. Погоди ме, брат. Јас се слагам со тебе. Љубов више не постои. Како бе не постои? Не. Немој така, молим те. Не, бе, гледај, дечко. Хајде, молим. Дознае дека нема љубов. Сакав да ја презентирам тоа што го напишав вчера, едноставно да ја кажам азбуката на кумановски, ако може. Тешка е кумановска азбука, се ќе чуете, не го знае свак. Ајде, Да? брате, почни. Ај. На пример, А, авион, Б, балон, В, вагон, Г, грамофон, Д, дигитрон, Ѓ, ѓон, Е, ериксон, Ж, жетон, З, затвори ги уста. Да не ти ѕвони в уши, И, иди дома, викни го сестру ти. Ј, ја ќе го чекам кај куќу да ми чисти. Њ, њ, њурбија, О, опасен град, П, пази се, брате, Р, рокам 100 на сат, С, седи си мирен, Т, ти си комерцијала, Ќ, ќути, У, учи, ово е лекција, не шала. Срон, Џ, џојнт, сказаљка се врти, и минуте брои, док Рим е мој, у главу прави спој, ти размисли па ми кажи кој е Ш шампион. Овој бере бушава азбука. А не, таа е друга. А, Б, В, М, Р, О, Д, П, М, Е, С, Д, С, М, Д, С, Л, Д, П, Д, Ж, Д, П, Д, Ду и Да, А. Можеш и да напишеш још нешто сега, на пример, у момент. What the fuck, no fucking too much, no, no. Така е. Да, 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 да. Јоште, јоште, јоште ли викаш? No more. Ова е група некоја? Што не ме земете у групу, жите? Не. Почист англиски стварно не сам чуел одамна. Да, како да е на друг јазик, едноставно, но Од мене звучи имаш, како рок. значи, да научиш нешто од Тошета, још. Громовина душа. Ај, чекај, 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 добро е. Ај нешто наше народно, ама вака со битбокс, можеш? Македонско девојче, кинка паншаре. Што се прави на Идол кога не се пее? Ча, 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 драмо. Е, ова ти е пиар, брате. Збуни сте ме тотално. Македонско девојче, китка шарена, во градина набрана, дар подарена. Дали има на овој бели свет, поубаво девојче од Македонче. Доколку бидам македонски идол, сакам да бидам најмногу со Ламбе, Елена и Ноле. Како мислиш да бидеш? Тие тројца внатре се многу лоши. Мислиш се шегува? Значи многу лоши. Добродошли, другови, на нашу малу маскараду. Позивнице имате, најбоље је то у граду. Шампањац отворите, откачимо се до даске и да се голи скинемо, остаче нам наше маске. Со ваква песна на Идол е исто ко да си гол. Сара, благодариме што дојде, но и сама знаеш, мислам, реалноста е таа. Јас мислам дека си ја погрешила аудицијата, а? Страшни се. Па ти реков да не влегуваш. Овде пишува дека имаш, да не ти се веруе, положено за Ц. Без дозвола возиш камион. Без дозвола. Добро, ајде да не откривам маршруту по кој што возиш. Овде пишува... Кој ти е херој, ајде, кажи ни. Џон Рамбо, Силвестер Сталоне. Па познава ти се по фризуру. Добро, на што се палиш во животот, е, вака? Поезија, дрога, алкохол, жени. Освен тој прво, на други и јас се палу. Ирокези. Чироки. You know the day destroys the night. Singing. Night divides the day. Try to run, try to hide. Break on through to the other side. Break on through to the other side. Break on through to the other side. Okay. Yeah. Чироки. Чао. Хаук. Поздрав и до тебе. И да го гледаш Таксист со Роберт Де Ниро. Танури со ова, ја у 7 сата кој да дојде на Идол и право едно јако кафе, да се ококорам со Ајде, молам нешто сега, малку покултурно. Угаси светло да се плескамо у ночи. Е, ово е тој. А кад упали светло, гаќи у руци, бежи кучи. Кажи, брат, ти зошто си дошол овде, што бараш овде? Што се бара овде воопшто, знаеш ли? Па ја мислам дека се тражи талент, а јас сум неоткриен талент. Тебе док си спаја, брат, видиш и ти све. Озбилно, може и малце си настинаја, како што ми изгледа на мене. А српско нешто знаеш онака за душа српско? Срце моје виолина, што ја дираш кад не знаш да свираш? Абе, добро што знаеш српски, а и нешто македонско да чуеме. Еј, па и ти претеруваш, Калиопе, па стварно се. Многу кратко беше сето ова. Од градина набрана, дар подарена, дали има на овој бели свет поубаво девојче од Македонче? Толку. Има ли? Не! Нема, нема, не ќе се роди. Не, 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 не. Пееше некаде претходно? Не, не. Никаде. Кој те излажа да дојдеш на Идол? Ово е Балкан, Балкан, Балкан. Ово е Балкан. Брате, опасно. Другар ми еден пат отидемо на тренинг карате и он отиде настинат. И, брат, они, нели, правев тие. Кад му излетела мрсој, брат, на паркет, залепила се деца, не може да ги одлепи од паркет. Би сакале да кажеме дека сѐ започна со бакнеж, но сѐ започна со убиство. She dead? No, she's just resting her eyes for a minute. Of course she's fucking dead. Her neck's broken. А потоа уште едно убиство. Kiss me. Па What? Kiss me. No, no, no. No, no, no. Бакнеж. Where is the girl? What did you just do? Со Роберт Дауни Џуниор и Вал Килмер. Недела. Бакнеж. Бакнежи и убиства. Seat. Autoemoción. Забава која трае. Стоби Флипс. Витаминка. Иновација, боја за коса со три масла. Да, три хранливи масла за сјајна боја. Гарние Color Naturals сега е збогатен со три хранливи масла: маслинка, карите и авокадо. Интензивна трајна боја што ја храни и не ја оштетува косата. Шест недели нега. Неверојатно мека коса, без ниту едно седо влакно. Тоа се вика слобода. Гарние Color Naturals. Грижи се за себе. Гарние. Проверено најдобри. Комерцијална банка. Банка на годината. Кар аудио, навигација, аларми, паркинг сензори, ксенон и дейлајт светла, кровни носачи и куфери, КН филтри, фелги, автогуми, акумулатори, зимска опрема. Повеќе од 10.000 производи, сите светски брендови, на едно место. Дојдете и уверете се. Карнер, Карс Корнер, Тафталиџе, Лондонска 17, позади Олимпикос против Форца. Карнер, Карс Корнер. Подари ми шнук, уа, подари ми шнук, уа, погледни ја шнук, како супер лук. Подари ми шнук, уа. Отвори лесно и разбуди ја, протреси силно и украси ја. Чешле, четка и шнолички стави, шнук се твоите пријателки мали. Само за вас од Теа Колорс. Истакни ја својата убавина. Менхетен козметика. Kia Motors Македонија подготви уште едно изненадување за своите купувачи. Акцијата трае до 31 декември 2010. Вози го и ти најдоброто од Kia. Сега од 10.490 евра. Закажете тест возење во траење од 24 часа, секој работен ден во салонот на Kia. Kia Motors Македонија. Мажите и жените не се разбираат секогаш. Не, тој не сака да зборува со мене. Одиме пак од почеток. Ми се крева косата од него. Само влакно фали. За да пукнам. Точно. Веќе толку сум изморена, Види. што почна и косата да ми паѓа. Почна да ми се разредчува. Барем Head and Shoulders ги разбира нив и нивната коса. Тие не само што се ослободени од првото до 100%, туку и од опаѓање на косата поради кршливост, дури до 95%. Против опаѓање поради кршливост, за неа и уште еден за него. Тие секогаш ќе бидат различни, но двајцата ќе имаат густа коса полна со волумен. Со Head and Shoulders против опаѓање, за него и за неа. Што сѐ добиваш за 6990 евра? Нов Hyundai i10. Совршено добра комбинација. Мал, но супер голем јунак со екстра добри квалификации. Комфорен, силен, практичен, убав, неодолив, па и ефтин и неверојатно достапен. Hyundai i10 за 6990 евра. Сега и никогаш повеќе. Стартувај ја и вози ја твојата Hyundai приказна. Број еден шампон против првот во светот? Веќе знаете. Head and Shoulders. Добро утро, Македонија. Времето надвор е совршено, такво какво што треба да биде. Па, искористете го денот. Мајки и ќерки, татковци и синови, вистински пријатели. Убавото е секогаш во вас. Убавото е во тебе. Блум го буди. Од Прилепска пиварница. И блумнете! Блум, мултивитаминско пакетче. Витаминизирајте ја зимата и среќни празници! Ако сте подготвени, дај да започнеме. Прв пат. Втор пат. Трет пат. Продадено. Чекај малку, дали тоа јас што туку доживеав дежаву? Аха. Аха. Добро, добро. На Рапорт со Јофе. Недела, 18:30. Скопје. Е, таму беше навистина гужва. Знам, бев, видов. Да бе, и отиде. Мислев дека ќе можеш сам да се справиш, ама кога видов како Благица ладно си помина крај твојот шарм, мислев да дојдам да те спасувам. Ама кога отиде по неа во женски тоалет да ја бараш, мислев дека тотално откачи. Е, тоа беше навистина удар за мене. Се надевам дека сѐ е во ред со Благче сега. Абе, ова е Балкан, ние сите тука сме многу емотивни. Балкан, Балкан, Балкан. Ова е Балкан. Ами, жената балканска има многу трема, ти текнува на Николина? Ми текнува. Е, од толку трема девојчето не можеше гласовните способности да си ги покаже. Не можеше, ама кога ѝ се погоди песната „Зидови“, ти текнува како добро испеа. Не ми текнува, ајде да видиме. Знаеш кај се наоѓаш? Знам. Каде? Во Македонската опера и балет на аудиција за Македонски идол. Вистина! Ориентација проверена. Некогаш собава беше со љубов преполна, сега сме во неа сами јас и тагата. Милион прашања, а во секое од нив. Пеј, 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 ама нешто друго пеј. Пеј, не застанувај. You are the one, you're my number one, the only treasure I ever have. You are the one, you're my number one. Anything for you, 'cause you're the one I love. Мене ме интересира една работа. Дали некогаш некој ти има кажано дека знаеш да пееш? Па, уште голема желба имам, уште од мала возраст имам голема желба да станам пејачка. Уште од голема желба има мала возраст да стане пејачка. И јас имав мала желба од голема возраст да пораснам. Колега, Виагру сакаш ли, бе? Меѓутоа, за жал, јас сум висок метар и шумска јаготка. Виагру? И овие нови Виагра, брат. Ова е подјазична Виагра. Да бидеме објективни. Мислам, не. И од мене не. И самата знаеш дека ова што го видовме не чини, така? Леле, Ненад, како си помина покрај тебе? Иако се увери дека има одлична ориентација, Ненад сепак реши да ја следи и да се увери дека сѐ е во ред. И тоа во женски тоалет. Ама дојди само да те прашам, бе. Ништо страшно. Зашто така ме избегаваш? Што е проблемот? Ништо. Чекај сега, те изнервира они таму или затоа што не те пуштија па плачеш? Ели па дека не сум талантна. Ако си ти сигурна дека имаш талент, што? Едни тројца во жири комисија да веќе ти кажуваш дали знаеш да пееш или не знаеш. Сѐ е во ред, ќе се смириш. Ќе пробам. Така е. И поздрав до сите гледачи. Поздрав. Леле, на телевизија сум, не ми се верува. Сите мои слики што ги чувам, што ги редам и одредувам, само една не ми дава мир, од глава не излегува. Гардист? Да, да. Ајде да те чуеме. Никогаш не сум имал многу да ти дадам, никогаш, само љубов како дете искрена, но не ти беше доволна. Пе ба пам ба па бам, пе ба пам ба па бам. Стоп. Таман ќе го загрее. Стоп. Тешко ми е кога ги пеат песниве. Ајде нешто англиски, те молам. Life is a book and you gotta read it. Life is a story and you gotta tell it. Life is a song and you gotta sing it. You got to know how to live it. Гардиста, бе, кај ти отиде гласчето, бе, брат? Па не знам, англиското ми е послабна страна. Добро, добро, не, немој толку тажно да не гледаш, па ќе не расплачеш. Ајде нешто друго, ајде. Нешто Балкан, ова е Балкан, нешто. Тоа, брате! Бреговиќ, нешто, ајде, ајде. Ајде, ама и да играш као тоа. Балкан, Балкан. Упс. Милица. Како се викаше тој? Милица? Еј, Љубице, Љубице, правиш ми, Љубице, за зубице. Еј, Стисни ме. Стисни ме. Ај, уште еднаш те молам, продолжи, бе. Љубице. Стисни ме. Каков текст, брате, како тоа длабочина. Ова е Балкан, Балкан, Балкан. Не можеш да го разбереш ти, коле, ова е Балкан, Балкан, Балкан. Љубиш ме ко палавица, није те срам, а Београд, Београд, ја безобразан, не едном, не два пут, три пута че, а Београд, Београд, три пута по нашки е. Кај Балкан? Те молам, гардиста. Уште еднаш, сконцентрирај се! Ово е Балкан, Балкан, Балкан. Ово е Балкан. Дали некогаш ќе ја заборавиш оваа песна? Гледаш како е боље. Хопа! Вредеше чекањето? Да, ми измалтретирам малце. Ми давам пауза, се пак ја давам. Не, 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 остаја раката. Постојано кон предизвик, со мојот чекор сојузник. Ова срце најде лек, ќе те љубам еден век. I've been down to the bottom of every bottle. These five words in my head. Николина, ајде да ни пееш, те молам. Може било која песна? Значи, не било која песна. Која било песна? Не можам да почнам. Што е? Баба Трема те нападна? Да. Која песна сакаше да ја пееш? Ајде, ќе ти помогнеме ние. Не, ќе почнам само. Десетина, на, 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 запеднина. Не можам, не можам. Николина, смири се, заборави на ова фотосесија што беше. Фотографиите ќе ти ги испратиме. Николина, ај полека. Значи, може нешто и англиско не е важно. Може српска? Како не, како не, како не. Не, немој таа, немој таа, ме потсетува на една женска, кажи ти мене, немој таа. Како вака сега, Николина? Ненад ми кажа дека надвор си пеела топ. Што е работа? Не сум пеела ја. Значи си се чувала за овде, така? Не, ама треба ме фати за тоа. Ајде, спушти топка. Може некоја песна што ја сакаш ти. Било што, отпеј ни нешто да те чуеме. Не кашлај. Ови, не можам. Дара убаво ја почна и баш ќе ми биде криво ако не ја слушнам. А и јас исто таман се наместив, се викам Дара ќе ја слушнеме и гледај се. Да. Ајде, обиди се со Дара уште еднаш. Ако Али тоа ѕидови, не било која, мислам. Ѕидови. Ови ѕидови душе имају више него ти. Соба стиди се и онака је се, а тебе је зар не? Баш брига! Фотосесии, пеење, чуда се дешаваа внатре. Ајде, мрдни малце. Абе, бајте што дека се. Не, си знае. Чекај, во етер сме. А, сме. Погледнете што се случува во Тетово. I am beautiful no matter what they say. Yes, words can bring me down. I am beautiful in every single way. Yes, words can bring me down. Oh no. So don't you bring me down today. Ајде ќе те замолам да ни дадеш еден македонски рефрен. Македонска? Народна или? Поп. Не пеам толку македонски. Ќе треба да испееш. Е, па се што да правам, не слушам толку. Јас мислам дека се е јасно. Вака сега, не сакаш да пееш, при тоа имаш 15 години, што значи дека според правилата не треба да си тука, а од друга страна не правиш ништо да не убедиш да ги скршиме правилата. Што има врска тоа? Ти се караш со нас? Сакам да продолжам да пеем, од мала пеем и да ми во музичко средно. Тоа е одлично, ама дај нешто македонско. Може Јовано Јованкин да запеам? Може. Не може. Леле. Дај нешто забавно македонско. Македонски поп идол. Добро, чекај да ми текне. Ајде, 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 девојче. Оф, не ми текнува сега. Кажите, ве молам, пример, ајде. Песна некоја од Елена, од Каролина, од Тоше Проески. Има ли ден за нас да откријам дека сум крив и дали на, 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 на. И така. Повеќе од две песни не можеш да испееш. Имаме голем проблем. Шо имам проблем? Сега мора сите да ги знам. Сите ли песни морала да ги знае? Леле. Па не, ама да речеме, еве, четири песнички може да се знаат. Јас сум тука дојдена само за пеење, не за друго. Па како? Ти се расправаш со нас. Ние сакаме да ти помогнеме, ти самата си одмогнуваш. Не ми се допаѓа твојот однос кон целава работа, а си навистина талентирана и Мислам дека си тврдоглава, девојче. Јас мислам дека нема врска. Ова докажува дека си ти вредно девојче, дека ти работиш на себе, дека си научила многу песни, дека си се спремила за Идолот, но дека тука има нешто што ние не знаеме да го видиме кај тебе. Она е дојдена тука за пеење, не за нешто друго. Чик, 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 погоди, шта ми треба, шта ми годи. Чик, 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 погоди, шта ми треба, шта ми годи. Здраво, јас сум Бобан Србиновски. Бобане, што ќе ни се пофалиш? Нема што да се пофалам, сакав само да испеам песна. Вистински професионалец, а? Па, да не губиме време. Па, јас не мислам така, ба. Не биди толку скромен. Ај сега за казна. Испеа Боби, баш ми е гајле. Ама таа е детска, бе. Што има врска, песна си е песна. Важно е македонска. Ајде. Ајде. Боби, баш ми е гајле, нема да плачам по тебе, дека сум нула, но ти си едно разгалено дете. Боби, се што ми рече, знам јас се масло на светле, а јас карај сега, ти си откачено петле. Здраво. И се? Ништо, нареден пат повеќе среќа. Боби, баш ти е гајле. Бобан Милосавлевски, представи се. Бобан Милосавлевски, овде си напишал дека кога си бил Бобан Милосавлевски во училиште, си добил награда по физика и на дипломата пишувало за Бобан Милосавлевски. Физика добив награда у прва година. Прво на регионално, второ на држава. Боби, ај, Омов закон на брзинка вака, стреси го. Второ место државно, прво место. Омов закон за отпорници. Уште сум забрал тоа, сега за пеење дојдов. Шо човек ќе беше? Знаеш ли ти? Сега Омов закон не знаеш. Не знам. Борзеево движење сигурно не знаеш. Да, ама знае осмоза што е. Молим? Осмо за прва година. Осмо за прва, така. Престанете веќе. Стојни бранови, на пример. Исто може. Тони, доста, Игор, доста. Ајде, Бобе, почни пееш, молим. Василевски. Василе. Во твоите очи што тајни кријат, илјада скршени срца спијат, ако моето е едно од нив, затоа јас сум самиот крив. А што е, што застана сега? Многу ме збунивте, у почеток се тресам, цел дур пеам, не можам. Ја мислам дека треба да гласаме. Дај сега, кажи ми ја. Чекај, чекај, прво формулата, да ја чуеме, после ќе гласаме. Да ја чуеме, ајде. Да гласаме. У е И по Р. Како, како, како? Не, ај, од почеток. Полека. И по Р е У. Боби, да ти ја скратам маката. Формулата е У врз Р е еднакво на И. Голем поздрав до мојот професор по физика. Благодарам, благодарам, благодарам. Кој ме бутна во прва година. Е, вакви натпревар ќе победат, ние ќе паѓаме години. Ајде видиме таа финтичката што ти кажам. Да видиме таа фамозна ката. Стегнаа вака. Доста те концентрираат, многу поставуваат прашања, некои се збунив и се тресев цел. Стварно? Да, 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 да. Што те прашуваат? Врска нема Омов закон. Значи, забравив на пеење, значи со полага физика горе. Со шеска број. Абе, гитарата да ја земам, малце е тешка за интонација. Без неа јас не можам. Чекај, чекај, чекај. Или ромска? Ден и ноќ. Nein, nein, ich lieb dich nicht, du liebst mich nicht. Втори, втори. Те молам само да кажам. Тоа е датумот на раѓање на мојот машки родител. Ам се највиди. Знам да ми ја посвети. Да. Да? Lasciatemi cantare. Битола, твоја е, градот на караокето. Да, и градот каде што се изнаслушав Битола, мој роден крај. Се сеќавам на Благоја, момчето што вози мотори, паѓа од нив и повторно продолжува, а се подмоча од нашето жири. А се сеќаваш на секси жена? Вау, вау. Вау, вау. Не го правиме како него, дај да го видиме уште еднаш. Но пред него ќе го видиме дечкото со гитарата кој што мислеше дека е дозволено да пцуе доколку фалшира. Може. Моја. Бо, не, џаба, се изгуби скроз. Џаба, се изгуби. Се изгуби, брате, ти во простор и во време. Избрав тешки песни, затоа гитарата сега. Каква гитара, бе, брат? Чао. Ваков адреналин на мотор нема. Врати се, врати се, врати се. Дојди, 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 дојди. Најди се па врати се, како е изгубена. Не ти кажавме што мислиме скроз до крај. Значи, апсолутно јас гледам дека ти пееш и дека ти можеш да пееш, ама денеска некако ни се изгуби. Малку тремата дали те отепа или што, без разлика на сето тоа, јас мислам дека треба да те видиме во следен круг уште еднаш. Јас ќе речам да. Благоја, се подмоча, пријателе. Јас ќе ти дадам едно не заради целата таа збрка што сам си ја направи на себе си. Овде! Ајде! Битола, мој роден крај, во тебе сум роден, мене си ми мил. И? Битола, мој роден крај. Абе, ти уште не стана идол, почна да печатат маици со твоето име. Види, види. Нешто на македонски ќе ни отпееш? Појде. Одиш по улица, се вртат по тебе, а ти така гордо гледаш само пред себе, довикуваат, свират, озборуваат, горат. Ау, фалш, стој. Сечи, пак. Стој, сечи, сечи, сечи. Сечи. Одиш по улица, се вртат по тебе, а ти Фалш. Како не ти е срам ова да го правиш? Слушам Ја да кажам на телевизија, ќе се отруја. А поготово да е од Битола. Ао, конзул некој сега се превртува во гробот. Абе, гитарата да ја земам, малце е тешка за интонација. Ајде, земи ја, ајде, земи ја. За детонација. И, два, три, високи штикли, црни чорави, се вртам, ако треба и по 100 пати твојот лик ме прогорува. Се насмеваш и ми се престорува, сите те гледаат. Music makes the people come together. Стајлингов? Сам? Сам. Па добро, како и да е. Да, не ми ги нема, се другарчина, таму наше сам. Кај ти се другарчините? Па, Скопје се на пеење. На пеење? Да. Кој ги пее? Па, то таму ојде да спот да снима таму. Али пеачите се популарни да се другарчиња. А ти не си со нив у бендот? Не сум са за се. И сега ти соло кариера ќе си тераш. Со што ќе ни се представиш? Сега со Макавели. Макавели? Хајде да чуеме, одамна го немам чуено неговиот последен албум. Секси жена, со хем ѓил да се зема, вау, вау, така вела, со хем ѓил да се зема. Добра женка, она манекенка, ја видов, ја познав преку сенка. Му се крена, сукна, сукна до колена. На која она убава плава жена, со сукната модерна, да влезам да кажам за групата Сано, во ветер надо, гурна ре градо. А че мадафака, жика група Сано, знам стана рано да ги фркне Сано, му се крена, сукна, сукна до колена, но на жена. Стоп. И нешто странско може да чуеме? А ова какво беше? Бугарска милионерче, ако сакате. Па и тоа е странско, бе, искам, зашто да не искам? Обаче, нямам доволно червени при мен. Ама многу обичам. Милионерче, не се подигравај ти, давај, давај. Ова за трендове. Не се подигравај, милионерче. Давај, давај. Не се подигравај, ти си парарија. Не се подигравај ти, милионерче, сари дикинела ти, рова ти ке. Абе, милионерче, стоп, не се стоп, подигравај, милионерче. Од мене? Не. Прилеп, последниот град кој што го посетивме. Последен, но не помалку забавен. Така е, од таму ќе ја чуете и онаа преработката на големиот хит на Калиопи Бато. Ќе го видиме и поетот кој се пријавил на квизот Македонски идол. Ќе се дружиме и со the teacher или наставникот. Но ќе почнеме со што да правам, што да чинам, кога е лоша мајка ми. Па немам многу голема стратегија, значи едноставно ќе покушам да покажам најдоброто од мене. Така, знаеш да пееш? Да речеме. Извини, како? Да не сакаш пивце. Не пијам алкохол. Браво! Алкохолот ти е пријател. Како рече? Не, како беше? Како? Непријател. Алкохолот не ти е пријател. Браво. Ај нешто онака поопуштено, еве да речеме, нешто за душа. Што да правам, што да чинам, кога е лоша мајка ми. Тебе ти кажал некој дека знаеш да пееш? Никој, едноставно јас, мама и тато. Билјанче. Билјанче, од мене ќе мора да добиеш едно не, затоа што не задоволи со своето пеење денеска. Криво ми е. Криво ми е, ама морам да кажам не. When you here before, could I look you in the eye? You're just like an angel. Your skin makes me cry. You float like a feather. Опишете се себе си со 10 збора. Талент, наивен, хуман, заводник. Гениално! Никој нема повише од седум збора напишано. Може од Тош Проески. Aber natürlich. Natürlich, ja. Schnell. Bitte. Поново си ноќас, мила, лагала да ми си. Па нели рековме нешто на македонски ќе пееш? А, добро, мислам, пејачов е Македонец. Ајде ние на Macedonischen Zustände. Фрли поглед преку рамо ако одиш. Сакам да ти видам патот кој те води. Како соли си, згази ме под себе. Ништо не е грубо ако е од тебе. Ајде одиме со нешто англиско, не германско. Англиско, не, англиско. Не, не, не англиско. Не, не, германско. Англиско. Германско. Леле, ајде, решете се. По твој избор, на било кој јазик сакаш, како сакаш, така пеј, молим те. Арапски да ви запеам нешто? Меѓу германско и англиско се одлучи за арапско. Одличен избор. Трети свет, несврстани. Ајде да чуеме. Да се вратиме кај нашите. Да се навратиме на корените. Ајде, ајде. Саллаллаху але Мухаммед. Саллаллаху алейхи ве селем. Саллаллаху але Мухаммед. Саллаллаху Пријателе, тоа што ти го дал Господ, никој не може да ти го земе, најмалку јас. Од мене имаш? Да. And I'm the teacher! Да не сакаше да каже winner? Сите, сите вела, леле, комисија, вака, леле, она. Сите се добри. Викаш добро? Да ги задржиме, а? Така е. Ајде. Еве што добива победникот или the teacher. Весело, весело! Ако ги прашате зошто се весели, ќе ви кажат: Јас сум Маријанчо Костовски, имам 19 години и баш сакам, се пријавив за квизов дека сакам да пеам. Магла пак ме покрива, мирисана неволја, ноќва сум ти така сам. Обожавателки има? Со девојкиве како? Добро. Има или нема? Има. Има. 928. Имам ваков другар у Давиле. Вака се облака редовно. Бело кошулче, кратки ракави и машна. Само пазите, молам да не скокне кравата и да ти извади око. Добро е што нема ветер, така? Океј, пеј. Ја те пиесмом зовем, жена твога миловања, слику твоју љубим, љубим, љубим сваког дана. Погласно, погласно! Ја те пиесмом зовем, жена твога миловања, слику твоју љубим. Немој толку. Љубим, љубим сваког дана. Добро, стоп. Зошто не дефокусираш ти нас? Не гледаш во нас, некаде лево. Ајде, нешто на англиски, знаеш? Англискиот слабо е. Слабо, а? Да. А? Слабо е англискиот. Ај, како за мене, потруди се малку, можеби ќе ти текне нешто. Is this love that I'm feeling? Is this the love that I am searching for? Стоп, стоп, стоп. Многу ми се свиѓа неговата срамежливост. Нежна, тука пишува дека е поет. И мислам дека треба да останеш поет. Затоа што навистина си лик кој што ми личи на поет. Многу ми е драго и да им заблагодариме на Игор и на Калиопи што туку спасија еден поет да не стане пејач. Ni Bog ni vino ne mogu baš sve, uvek će biti onako kako je. Nekom će suze, a nekom biseri, vjeruj mi. Prođe mi u bato, htjela sam leteti. Is this love that I'm feeling? Is this the love that I've been searching for? Is this love or am I dreaming? This must be love, 'cause it's sweet, it got a hold on me. And in my dreams I kiss your lips a thousand times. Sometimes feel my pulse outside on my door. Is this love that I'm feeling? Is this the love that I am searching for? Did you say, are you breaking up on me? Sorry, I cannot hear, kam kakane beze. What I gotta do to make you love me? What I gotta do to make you care? What do I do? Would like me, strikes me. And you went too far, but you're dead. It's sad, so sad. It's a sad, sad situation. And it's getting more and more absurd. It's sad, so sad. Why can't it talking over? Always seems to me. Sorry, seems to be. Life was the book and you are the limit. Life is a story and you are the cover. Life is a story and you are the limit. You got to know how to live it. И овдека го заокружуваме првиот круг на Македонскиот идол. И логично, следува вториот, во кој жирито ќе биде многу построго. Немојте ни да сте помислиле дека забавата заврши. Во сабота во 20 часот не планирајте ништо друго. Македонскиот идол продолжува. Продолжува. Ти кога те донесоа од Кичево во Скопје, ти направија песни најголемите југословенски автори, И не заборави дека имав три аудиции пред да пеам песна на татко ти. Јер ти си била државни проекат, луче мое. Не ме интересира, не ме интересира. И сега ти лоша да си. Снимајте се двојцка се. Stole my ID, and it wasn't me. It was someone else's identity. Why do I need to prove myself? And who is the judge of my sanity? Те и јас сакам слаб да бидам како Тони, па не може. Знаеш колку сакам? Повеќе од ти да бидеш идол. И јас сакам да сум убав како него, ама не сум. I don't have to run around, I don't have to stay out all night, 'cause I got a little sweet, a sweet little woman. Трба, трби, ама трба, трби. Sorry, I can call you. I'm kinda busy, kinda busy. Запали ти пола зграда, одеш ли из Новог Сада? Што да правам, што да чинам? Кога Распеано, Гавранче. Са мајка ми. Мајка ти. Life is the book and you are the limit. Мислев дека ќе можеш да се справиш сам, ама кога видов како Благица ладно си помина. Лута ми снаѓаш. Следува програма наменета за целата публика.